345 парчиња запленето огнено оружје и голема количина наркотични средства денес беа уништени во печките на комбинатот Југохром Фероалоис во Тетовско Јегуновце. Оружјето потекнува од извршени кривични дела за кои веќе е донесена правосилна судска пресуда. На чинот на уништувањето присуствуваа министерката за внатрешни работи Гордана Јанкуловска и министерот за правда Блерим Беџети. Вкупната количина на оружје што беше уништена е 345 различни парчиња, меѓу кои најмногу има автоматски пушки, пиштоли, гасни пиштоли и помал број на оружје од други типови, како малокалибарски пушки, ловечки пушки, ловни карабини и воздушни пушки. Исто така, денеска овде во печките на Југохром беше уништена и наркотична дрога, каде што најголемо количество на уништената дрога е марихуана, 226 килограми, потоа хероин, нешто над 60 килограми, поголемо количество на таблети екстази, над 15.000, и кокаин во помала количина. На јавен, транспарентен начин постапуваме и се ослободуваме, уништувајќи ја оружјето и наркотичните средства кои веќе се со правосилни пресуди и се надевам дека и понатака по барање на Агенцијата за конфискуван имот, Министерството за правда во секое барање ќе одговори со формирање на комисија и за понатамошни активности за уништување било на оружје, наркотични средства и други материјали. Акцијата беше во соработка на Министерствата за внатрешни работи и правда, а се реализираше во рамките на одбележувањето на Светскиот ден за борба против малокалибарското и лесно оружје.